Со започнувањето на новогодишните и божикните празници започна и зимскиот распуст на учениците од основните и средните училишта во Република Македонија, секако и во Битола. Според службениот вестник на Република Македонија, зимскиот распуст за учениците започна на 29 декември, вчера, а ќе трае до 21 јануари. Денес веќе децата се дома или некој кој дома, кој може би веќе замина на одмор, значи официално на 29 декември заврши првото полугодие. Меѓутоа, тоа не значи дека ако заврши наставата, дека наставниците се уште не продолжуваат со работа, значи денес е работен ден, како и утре. Инаку, второто полугодие започнува официално на 21 јануари. За наставниците распустот ќе биде работен, освен оние денови кои се предвидени за неработни. Во текот на овие сите работни денови се продолжуваме со работа на комисиите, тимовите во училиштето, имаме наставнички совети, оделенски совети, ги утврдуваме полугодишните оцени, поднесуваме извештаи, ги комплетираме и ги сумираме сите постигнати резултати за првото полугодие и продолжуваме со стратегии како во второто да ги подобриме тие резултати, неуспесите кои што во меѓувреме се случиле. Учениците од основното училиште Свети Климент Охридски, според директорката Мигуловска, евидентните листови со оценките од првото полугодие ќе ги земат на 13 јануари.